Шарени, разновидни, убаво украсени јајца денес продаваа и учениците од Основното општинско училиште „Тошо Арсов“ во Штип во своите простории. Со голема љубов, учениците уште вчера со помош на своите родители ги нашарија јајцата, кои денес беа изложени на нивните детски тезги. Дека радоста беше присутна, сведочат најмалите за М телевизија, кои со љубов опишаа кој што направил. Јас се викам Делфина. Кажи ми ти колку јајца денес донесе и со колку ги изработи? Денес донесов три јајца и ги изработив со мојата мајка. Како ги украсивте, со што? Ги украсивме, ги избојавме, им ставивме стикери и така. Во која боја? Па во розева, виолетова, жолта, портокал, да, шарен. Здраво, јас се викам Хана Филчева. А колку јајца денес ти подготви? Јас денеска подготвив три црвена јајца. Со кого ги подготвуваш? Со баба. Го бојадисавме. И потоа? И потоа го украсивме. Мија Руждиќ. Кажи ми ти, колку јајца подготви и како, објасни го процесот што правевте дома? Ние украсивме 15 јајца. Што и правевте? Со кого ги дома украсуваш? Со мама и тато. Ние украсивме 15 јајца. Овде донесов две јајца. Стикери. Анастасија Павлова. Анастасија, ти колку јајца донесе овде? Овде донесов пет јајца. Лепенки и со боја ги боев. Очекуваме да се продадат. Голема благодарност до учениците, но и до родителите, оттаму упатија професорите, кои велат дека со овој настан се продолжува самата традиција. Нашите ученици и родители преку заедничка креативност и посветеност придонесоа да се создаде топла и празнична атмосфера на овој велигденски базар. Ние сакаме да им упатиме благодарност за нивното активно учество и вложениот труд. Нашето училиште на сите граѓани кои што го чествуваат овој празник им посакуваме среќни и благословени велигденски празници, исполнети со радост, мир и семејна хармонија. Секоја година учествуваме во велигденските базари, кои што децата и учениците заедно вложениот труд го прикажуваат со тоа што ги исполнуваме овие велигденски базари. Инаку настанот се одржува континуирано секоја година, а целта е да се доближи големиот христијански празник до учениците, како и да се истакнат нивните таленти и способности.